само, еве, податоците се дека од нова година таму медицинска сестра ќе зема плата 1550 евра, а специјалист доктор 1850 евра. Ова се, претпоставувам, минимални плати таму во здравството. И сега нашите здравствени работници го гледаат тоа и претпоставувам дека ова предизвикува проблем. Врз основа на овој револт што се случуваше овие 30 години во здравствениот сектор, од еден репрезентативен синдикат што го имавме до сега, кој што едноставно можам да го наречам гробар на здравствениот сектор во Република Македонија, кој што не беше ангажиран за здравствените работници, ни се случуваат вакви работи и ќе се случуваат и понатаму. Ние, врз основа на овој револт, го формиравме овој независен синдикат, независен синдикат кој почнавме со 15 души, а бројката сега е над 5000 членови, каде пред неколку месеци поднесовме барање и ние да бидеме репрезентативен синдикат на ниво на